со поместувањето на празничниот неработен ден, денес го трошиме првиот продолжен викенд годинава. До крајот на неделава не очекува уште еден и ова е прв пат после многу години во една седмица да има два продолжени викенди. За повеќето првиот работен ден во новата година е утре, а веќе во петок следува нов неработен ден. Од вкупно 8 продолжени викенди, колку што ги имаме на календарот за оваа година, два се во јануари со вкупно 4 неработни денови. Нова ваква шанса за поопуштено празнување ни нуди април, кога на календарот имаме Великден и Рамазан Байрам, кој годинава се паѓа во петок, па со предстојниот викенд нуди 3 слободни денови. Истата шанса е и за 1. мај, кој годинава е во понеделник и повторно 3 слободни денови. 8. септември, 23. октомври и 8. декември се следните шанси за продолжено викенд празнување. Дополнително за католички Великден, православна задушница и прослава на денот на Голема Богородица се нудат можности за спојување на празник и викенд. Годинава на календарот на празници се нотирани вкупно 27 неработни денови, од нив 11 се државни празници, 5 се за православните, 3 за католиците, 1 за муслиманите и по 1 за 7 етнички заедници кои живеат во Македонија.